Власта е внимателна со соопштување на деталите за референдумот, бидејќи не сака ова прашање да се политизира. Иако еден од коалиционите партнери изјави дека референдумот ќе биде консултативен, а потоа тоа беше демантирано од премиерот, вице-премиерката Радмила Шекеринска, вели дека кај мнозинството владе е единствен став околу оваа прашање. Во меѓувреме разговараме, се консултираме со правници, се консултираме со експерти и очекуваме веднаш после самитот на НАТО за оваа тема да се носи одлука таму каде што треба, а тоа е во Собранието на Република Македонија. Во коалицијата имаме целосно согласен став, а тоа е дека сакаме одржливо, квалитетно решавање на проблемот, кој на вистински начин ќе ни ги отвори вратите за ЕУ и НАТО. Ова решение сметаме дека можно е не само преку двотретинска поддршка во Собранијето, туку и преку силно изразена волја на граѓаните на оваа држава, дека сакаат членство на Македонија во НАТО и во Европската Унија. Каков и да биде форматот на референдумот, резултатот ќе биде обврзувачки за партиите. Премиерот Заев рече дека сите политички сили ќе треба да ја почитуваат волјата на граѓаните. Ја сакам заедно сите политички чинители да одлучиме за ова работа, со граѓанскиот сектор исто така. Многу е важно дали референдумот ќе биде консултативен или образувачки. Она што треба да знаат сите дека резултатот ќе биде задолжителен. Тоа значи, ако референдумот помине, сите ќе имаме задача да се поклониме пред граѓаните, да ја почитуваме нивната волја и да гласаме во парламентот, но и да работиме после тоа и на реформите и на процесите кои што следуваат. А во делот на самата формулација на прашањето, секако дека во прашањето ќе биде договорот со Грција, секако дека ќе биде Европската унија и НАТО, но можностите и дали би гласале против договорот за Грција. Значи сите опции се отворени. Се во зависност од тоа како политичките чинители ќе се усогласиме во државата и како тоа ќе биде известно, за да граѓаните добијат фер шанса да излезат, да се изјаснат онака како што мислат дека е најдобро за нивната идна. Додека власта ја користи секоја можност да упати повик да се гласа за договорот и за зачленување во НАТО и ЕУ, опозицијата продолжува да повикува на спротивното. Зоран Заев ја злоупотребува власта и позицијата и упорно, лажно ја убедува нацијата да ја прифати капитулацијата како опција за иднината. Но Заев не кажува за чија иднина зборува. Може ли да се зборува за иднина без минато? За Заев се е можно, само за да си го продолжи рокот од соочување со правдата. Почитувани, додека на сила се обидува да се протне овој капитулански договор во уставниот систем, Зоран Заев започна кампања за лажење за неизбежноста на капитулацијата. Оваа кампања Заев ја започна пред воопшто капитуланскиот договор да биде ратификуван и пред да се донесе било каква одлука за распишување на референдум. Тоа е класична злоупотреба на системот и доведување на граѓаните во заблуда. Но тоа е и доказ дека Заев е свесен дека граѓаните се противат на неговиот договор. Инаку, председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски преку видео обраќање на Facebook ги повика граѓаните на протестен марш оваа недела во Струмица. Техничките информации околу референдумот и датумот на одржување се очекува да бидат соопштени по самитот на НАТО во Брисел, кој што ќе се одржи на 11. и 12. овој месец.